На реката Вардар, секогаш во добро утро, секое утро се трудиме да ве мотивираме да бидете физички активни. Па така по минатогодишното успешно издание на Color Run, токму внедела на 17 септември повтор пат ќе се одржи оваа трка. За сите детали поврзани за она што ќе се случува внедела на 17 септември, кој се може да учествува, што се ќе може да се направи, какви ќе бидат релациите, дестинациите на трчање. Ова утро деталите ги дознаваме од атлетичарката Тамара Јолевска-Попов. Најпрво ќе ти посакам, Тамара, добро и убаво утро. Добро утро и благодарам на поканата, Ивана. Успешно прво издание, па честитки за тоа и честитки еве за тоа што традицијата продолжува понатаму, па повтор пат ја организирате Color Run. Колку сте вие задоволни од минатата година и како поминовте, да се навратиме една година наназад? Лани бевме изненадени. Не го очекувавме тоа што го добивме. Скопјани, не само Скопјани, цела Македонија, па и од регионов, ја препознаа вредноста, ја препознаа убавината на трката. Моравме многу да промовираме нормално за тоа што треба да бидеш виден. Или ова едно модерно време каде што треба стварно да бидеш да ги предупредиш луѓето што е тоа што се случува. Многу сме задоволни од минатогодишната организација, голема посетеност имаше и оваа година веќе имаме истата посетеност, нешто повеќе од она што го имавме лани. Повторно, нели, истите тркачи ни се навраќаат, нови компании ја препознаваат како, нели, простор за еден тимбилдинг убав, дечињата ја сакаат затоа што е секогаш интересна и шарена, а и добиваат многу убави пакетчиња и вредни награди, така едноставно веќе 2 години многу насмевки, во многу позитивен знак ни поминува трката. Какви се релации, дестинации имаме на овогодинешното издание на Color Run и од каде до каде се трча? Оваа година го имаме истото како и лани, 10 километри за оние малку похрабрите и за професионалците, 2,5 километри за оние што се спринтери ќе ги наречеме, за оние помалку храбрите, а и најчесто она што го спомнав за тимбилдинг компаниите, тимбилдинг на компаниите, и за дечињата наместо 2 има 3 трки на 100, 200 и 500 метри зависно од нивната возраст. Ке почнеме од дечињата, тие ми се секогаш мене најинтересни. Од 2 до 5 години, значи од 2 години веќе е окей да се пријават на трката, од 2 до 5 години ќе трчаат 100 метри, од 6 до 8 200, а од 9 нагоре до 12 500 метри. Сето тоа се случува за нив пред Eastgate Mall. 2,5 километри трчаат компаниите и оние спринтерите од Eastgate Mall до малтене подвозникот кај споменикот Скендербек и назад. А 10 километри се трча од Eastgate Mall преку мостот Гоце Делчев по Илинденска и се врти на крајот на Скопје во Карпош 4 полукружно и назад. Тоа се 5 километри во една и друга насока. И завршуваме пред Eastgate, нели нормално. Така, пријавањето веќе е завршено. Колку сте вие задоволни од она, колку луѓе се имаат пријавено, учесници за овогодинешното издание? Многу сме задоволни како клуб што е, нели, технички организатор, атлетскиот клуб Атомик, а исто така и нашите партнери Eastgate. Многу сме задоволни заради тоа што видовме и ја гледаме истата посетеност и нешто ситно повеќе од она што го имавме лани. Сега, македонци како македонци, а и балканци во последен момент се случува. Во текот на летото имавме малку едно така затишје, каде што луѓето беа по одмори, не беа сигурни што и како ќе бидат ли тука, и во последната недела дена буквално сајтот полуда, каде што се пријавуваа луѓе. Да речеме по 20 до 50 на пријави во денот. Навистина се заинтересирани луѓето, се уште ни пишуваат, може ли, сега наоѓаме начини некако да ги удоволиме сите тие барања. Познати сме, нели, по тоа 5 до 12 да ги правиме работите, меѓутоа се на се морам да кажам дека сме многу задоволни, многу сме среќни, заради тоа што ова не е трка која што може да помине така како едно помало случување, сепак е настан кој што треба да има малку поголем бум, поголема посетеност, да биде повеќе виден, да биде повеќе забележан од страна на градот и на, нели, сите оние од страна што доаѓаат. Тамара спомена дека во оваа трка се вклучени и најмалите, односно дечињата, па од која возраст децата може да учествуваат и да бидат дел на оваа трка? Уште од 2 години.
ако одат стабилно, веќе може да трчат. Атлетиката е еден од најблагодарните спортови, затоа што ако е веќе детето способно да оди, веќе може да се нарече себе си дека е атлетичар. А од 2 години апсолутно можат да трчат, 100 метри е дистанца која што не само што им е лесна, туку им е интересна да ја истрчат, до 12 години, каде што веќе стануваат млади, како беа сега, не се сеќавам, имаше неколку категории млади младенци и веќе се надпреваруваат во категориите за возрастни. Така, Тамара, долги години сте вие по трките, долги години те препознаваме нели по сите маратони кои што се одржуваат, како кај нас, така и во странство. Што и недостасува на Македонија, што му недостасува на градот Скопје за да имаме поубави трки, да имаме поубави дестинации каде што ќе се одржуваат трките? Малку ќе те коригирам, не се толку долги години, јас сум кратко атлетичар, но сум спортист по долго време. Во атлетикава влегов пред 3,5 години. Благодарам на признанието. Да, благодарам на признанието. Да, успехот беше така доста брз и голем. Сега што ја фали на Македонија, што му фали на Скопје, конкретно на Скопје, не му фалат трки. Скопје има многу трки и многу убави трки. Организаторите, не само ние. Значи тука ќе ги споменаме Скопски маратон, нели ти организираат и 10-ка и целиот маратон. Тука ќе ги споменаме другите атлетски здруженија кои што не организираат професионални трки, туку вака трки на кеј, каде што секој сам се мери со нели оние часовници, смарт часовници, па тие добиваат така малку еден по-хуманитарен дух, каде што се што ќе се собере се донира некаде. Скопје има трки. Има атлетска култура, нема навивачка култура и нема култура на тоа да се почитува едно збиднување. Само минатиот викенд бевме на Балканското и државното првенство во полумаратон во Битола. Сега ќе го спомнам Битола, бидејќи исто еден од поголемите градови, кој што многу ја препознава и неговата атлетска култура. Јас бев дел од Балканското првенство и од националното првенство и се сеќавам дека со колегите кога се загревавме пред почетокот на трката, во ден недела, во 7 саат од Сабајле, добивме многу неубави коментари од граѓаните кои што ете баш во недела морало да стасаат од точка А до точка Б и тие 500 метра не можеле да се изодат пешки, туку морало со кола да се извозат. Тоа и фали му фали на Скопје и фали на Македонија. Култура и почит према какво и да е случување, затоа што да, се затвараат улиците, да, се отежнува движењето, меѓутоа се отежнува за некоја убава работа и е ден недела, ден за одмор. Да, тоа значи дека нели и оваа недела на 17 септември сепак ќе има посебен сообраќаен режим, токму поради трката која што се одржува по втор пат. Задоволни од првото издание, ви посакувам уште едно успешно второ издание, традицијата да продолжи и понатаму и Color Run да стане една навистина препознатлива трка и настан кој што ќе го одбележува месец септември кога станува збор за трките. Благодарам многу, Ивана, ама и вас ве чекаме да трчате еве на третото издание, не мора на второто. Ветуваме дека еве можеби како тим ќе се пријавиме и на третото издание на Color Run, ќе ги поканиме сите луѓе кои што еве се слободни в недела да излезат низ скопските градски улици и да ги поддржат сите луѓе кои што се имаат пријавено и ќе имаат учество на второто издание на оваа трка.